Програми наменети за целата публика. Почитувани гледачи, добро вечер. Добро дојавте во уште едно издание Јаде Бурек, Сител 3 телевизија. Како што знаете од порано, најава вечерва една емисија ќе биде посветена на историјата на радиото. Но не она радио режимско, македонско радио, туку слободарските радија, демократските радија, плуралистичките радија, почетокот на 90-тите, кога Македонија почна да живее плуралистичко општество, пазарно општество и тогаш се појавија првите приватни радиостаници. Во тие радиостаници, како први ликови кои оставија трага, а и до ден денеска се некои нешто, Дарко Мијалков и Виктор Петров Викса. Бонжур. Мјалковски да те поправам. Мјалковски, Мјалков те кажа? Мјалков, а? Малце да ги стресам. Малце, малце. Мјалков. Добро приятел. Ски. Мјалков. Добра вечер. Како сте? Здраво, Јанко. Е, добро. Да, да, кажа ми. Многу пријатно се чувствуваме во студиото. Многу студиото, не ли убаво? Баш боревме и пред да дојаме, дека, викам, ако му е добро студиото, супер ке си поминам. Ако не е... Но, од друга страна, изгодна публика имаш. Искрено, да, да, јас не е искрено, без африканција. Без, да. Се гледа, да. Од старт се гледа, дека, да. Па, добре, секој се зна. Не само што се згодна, ако загледаш убаво, значи, низ објективот, овие се специјални камери, можеме да видиме во домовите. Само фокусирај се, еве, глеј, пуканки прегоре нема оце, добро. Не се пуканки, него се кикирики. Секој, а, да, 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 добро. Да. Добро, македонски кикирики. Да. Глеј пиво какво има? А оној местни нарезак? Фино. А, пази, има еден на столче таму качен. Да, е, молим те симнице да не направим бење. Не мора некој многу акцији и онака опуштено, сепак радиски. Слушай, секоја вечер кога дојдам... Ова на радио нема шанса да го направиш, пошто, нели? Кој е? Да мириве, не се... Све може да се... Не се од радио. Може како не, јас сум... Можеш да мирисаш звучка, а? Јас сум правил... фотка груп на Димека. Кај соберете се околу звучник, ќе ја сликам звучникот дигитално во некоја луда димензија, ќе ги има енергијата, ама не. Ова е друго. Ова веќе влегуваш внатре, да, да, да. Буричкаш по дома. Ја им влегувам во 103-ка како шминкер диджоке од МНТ. И полутуваат овие даркериве, джанациве, хаму, 103-ка, што тоа, путица ме носи и ме сед. Ја прв гости го викам него и овој доаѓа вика седнуе со мене и ќе водиме емисија, а они све види бе андерграунд, не, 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 да, значи шминкер да не се разбере погрешно, мислам да е она, мислам продиџи ова Баухаус сублимирна, а овој седнуе, седнуе вика ја немам вести, ама од собниот тренажер ќе ни стигнат сега вестите бидејќи времето тече до колена ние. Еј, времето тече до коле. Браво, ми текнуе на фората. Ми текнуе, знаеш што ми се добиваше? Особен тренажер. Круговите на МТВ, нели, има дупли врати и има круга. И викам, бе, подморници овде, време да почне да тече. Ломке се направиме, нема да може да, нели, риба у аквариум. Те избегаме, да. Со тоа што, не, ке се оградиме, види, тие денес underground шо беа тогаш, тие денес се тежок граунд. Некоја upper ground, ама сакав да кажам добри дочки. Не, не, укапираат погрешно. Прав дома ке се. Браво, бе. Не, бе, полека. Абе, сослушайте ме. Ја реков со. Ове ви поздрав од Грицко. Ао, фала многу. Ао, одличен поздрав. Абе, идам. Грицко, респекат. И че, бе, стварно, кока Јанко дома сме си дошле. Така е. Грицко. Јанко, тоа е тоа. Идам вода да земам. Тој табо. Ми се јави, ја ми рекла. А па вие кај се пријавувате? Знаеш ли, колку па, да, да, да. Земам вода, он ми река. Ми се јавија кај тебе, гости ке ми... Значи така, значи, еве, гли, карма е. Грицко, многу пати ми има посакано, кидеш на емисија, да, ова, ајде, па се убаво, така, еснавски, фрајерски, инаку, има дуќан кој работи ностоп, мислам, ностоп, и да не го фактурирам, ама... Човек што знае се. Урбана легенда. Да не го фактурирам. Кој кога поминал. Не го фактурирам. Да не ти пукнат некои такви ДДВ враќања, не знам, да не те коштат. Да не ти пукнат ДДВ враќања.
Mnogo mi je krivo. Му го знам потеклото на целиот хумор и целата негова приказна. Так. Еднаш ми ја кажа за фокус и после тоа ми рече, те молам, вика, никогаш повеќе да не се отвори мојата приказна. Ама мислам дека ќе имам до крај на живот, ќе седнам и ќе ја повториме целата. Бидејќи некако помина тоа у фокус и не знаат кој е он суштина. Не знаат како пораснал како дете и... Зошто е вака? И сеќавам ти кажам, малку луѓе искрено го знаат. Стварно? Да, да, малку луѓе. Па, абе интервју у фокус имаше, ја не знам како не знаат повеќе луѓе. Не, очигледно толку и читам. Беше фокус, тоа што беше фокус. Да, сакам да кажам. Значи фокус не беше, тогаш беше дефокус, ама доека си дека влезе во фокус, доека сега е веќе друго, сега е веќе само да не искочи кус. Не посакувам таков, нели, да не се играме, пошто може да. Абе, кој беше може да си правиме муаве. Кој беше директор на фестивалот, Макфест. Шо не го зема него за водител? Е, вака да води. О, фантастично си поминавме. Јас бих за Макфест, нито се пофали. Беше? Дело да екипата беше, гледај, прв пат беше на Макфест оваа година. Што и не е баш за фалење, ама еве си правиме муаве. Зошто не е за фалење? Па не е за фалење од интерес, например, би требало. Ако веќе работа со шоу бизнес, на аквапарк за фестивал уште. Не, ми е криво дека... Не. А, фате се се. Не во насока на правда. Не може на миг. Еј, сте ги гледале тие игри? Ќе ти кажам за игри, се префрло од едно на друго. Значи, сколко? Макфест ми е многу жал што не сум го открил порано. Оние кои биле повеќе пати, си имаат веќе направено просек и очекување. Па, во принцип, финта на живење. Ако... Јадење, пиење, жени... Одличен. Јадење, пиење, одличен. Град, одличен, директоров, фантастичен, плюс тоа другар. Нели, аз бе во својство на представник на Радио Слободна Македонија, ама да не знам точно... Што повеќе функционираш, односно, кај уживав поише. Но да ти кажам... Аджутант на директорот. Дека, не, мислам дека правеа некои преноси, имаше тим со мене, кој правеше преноси од време на време и не знам ексклузивно нешто ги взимаа песните. Но, Јанко, прв пат си поминувам фантастично добро на фестивал. И сега ми збореа дека биле имало подобри изданија, не знам што било и како било, ама тоа се туѓе некои искуства. Ја последниот Макфест мислам дека беше фантастичен. Зошто? Пошто беше прв за мене и последниот за Макфест. Ништо не ми каже. Зошто? Па, видов од близко еден куп луѓе кои не сум ги видел одамна. Никогаш не сум се одамна не сум се дружел со македонскава сцена. Има некои нови деца кои што многу е фин, многу е културен момак и ти сте е досадно, ја не знам што е викнав. Знаеш, ја цел живот растев со Лед Цепели, Deep Purple и сега ме тегнат на сила на концерт на Здравко Чолич. И доаѓам ја на Здравко Чолич во времето на Локинците и идеме бекстејџ. Едно време ме гледаат вака се враќам. И она, клаво луда, што ти е? Вика, леле, како сум си поминал, Што? Све видов. Ја залутав и влегов у соблекувалната на локиците. Леле. И само тоа беше цртан филм. Бе. Знаеш, она маска. Маска. Да. Монтажи. И... Шо направив? Замилјав и... Да, помогнете му на... Они па гајле нема, знаеш, она у тоа време ние настегна, научени. Еј, добра грешка. А ја материјал за нарема добра па грешка. До матура. Што значи кажам, добри 3-4 години. Да, ти кажам, не, видиш, добро, тоа е ти исто, частање од природа. Грешки? Не баш. Добро, види, има, не, е, имаше згодни грешки, Дарко пардон. Дарко е семејен човек, он е верен, си има фамилија, ама ти си беќар, вака, се ускачам и влагам. Искачам и влагам од тие состојбите. Да, искачам. Јако што да ти речам, состојбите брак. Во смисол, не знам како го доживеш, Дарко, не е баш таков каков шо го, вака, како што... Дека е пристоен, фини и културен? Ние од секогаш сме биле пристоени, фини и културен. Да. Искрено го разговаравме филмот на тема како почнавме и тука навака доаѓавме заедно. И да ти кажам, не, ја оддадовме откаченоста во првите 5 минути, пошто сакавме да видиме што има на конкурсовка што трнавме
прв пут да работиме на радио. У ствари ние не ни планиравме да работиме на радио. Тарко? Сакавме, бевме на конкурс, ама тоа не ни беше врвното остварување дента. Вие сте пријатели од детство? Да, се знаеме од средна школа. Еден мој другар не спои Тошко Мировски, кој е во моментов во Амстердам живе. И така стапивме контакт со Викса и станавме неразделни другари. Уште од тие некои првите две-три средби, како што се запознавме, почнавме заедно во град да излагаме, почнавме да компонираме песни, имавме и бенд, и група. Почнавме да... Како се викаше бенд? Секси фор секси. Секси? Секси фор секси. Да. Еј, ја заборавам дека он беше секси момак у тоа време. Беше секси момак, да, имаше коса. Како не, како... Знаеш, тоа е пред да почнат четворки да ги стават. Шарап се, а ти да ќутиш Дарко збори. Да, добро. Пошто Фурани беше четворки. И кажи Дарко, пошто овој ќе почне сега со неговиот хумор, рипа од тема на тема и ниша нема да ти каже и те измотал. Ова е само за у парламент, друже. Само за парламент. Ова е само, ова треба само да го пуштиш преговори за Дик. И мајка ќе им расплаче ова. Ова да го пуштам, одма да го пуштам. Преговори за името. Со грд. Ги решава. Се презиме решава. Име, презиме, се презиме. Ако некој може у диалог да излезе со надреализмот негов, значи да се вратиме вака поартикулиран. Мирно. Почнавме со дружење, почнавме со компонирање песни. Така. Не би ги наведувал во оваа емисија кои све не беа безобразни хитови. Фантастични хитови. Имахте безобразни хитови кои се вртеа во тоа време. Да, тоа беше. Се викаше... Кажи ги по име. Еве таа насловната, главната. Денес купив мебел за намештај. Мислам. Денес купив мебел... Многу сака... Не, утре нешто. Ако јадеш, ќе станеш дебел. Утре бите... Бите следел. Бите следел. На мебел. Инаку, на мебел. Осет се знае што се прави. Со кебел. Тоа, тоа време во седите беа малце поинакви од денешниве. Не, сега го шалпам. Еве што сакам да кажам. Значи, чека, ја ке се другира малце. Моментот на пиар, тогаш така, се викаше... Восот. Со свеќа. Да, но годишнене, не ми се видувам многу... Чека, и ке шмртам ја малко. Доста. Ја има и ја нема. Да ве вратам во секој време си има свој шмек. Време кога сите мислевме дека тоа што треба да се случи, имавме една групна обоена надеж. Уствари, дека Западот доаѓа, дека лименкиве конечно ги има и кај нас, дека чоколади, повеќе брендови... Да, лименките. Немаше лименки, да им објасниме. Ова е тоа време. Старите се сеќаваат. Значи, да им објасниме на помладите. Значи, у тоа време, значи, кој ќе идеше у странство, се вратеше, мораше да донесе лименка, една за тебе, една за другарот не е добар, и со неја искачаш. Сеќе ни се смеат. Испарена кока-кола ја пиеш, па ја дополнуваш, па ја дополнуваш, се шеташ со... Кока-кола лайт, али? И кој ќе ја испиеш, стои на шифонерот горе, ставена. А пенкала чуваш на треба, да. Салтана се сече филмот, леле. И тие беа некако многу потврд лим, не знам... Веројатно и они си има... Кога донесов Севанап, па бев прв фраер у мал, сите беа со Кока-Коли и Фанти, ја доаѓам со Севанап. Си вика, тој сам ли ја правил конзервава? Не, чекај, дали, не, зашто сидница? Што е? Не му созреала Кока-Кола, уште зелена му е. Така, и ми крадете Финти од ова, само збориме. Одмазна реклама. Време кога сите очекуваме да се случи тотален расцут. Ова не го зборам во иронија. Ова е почеток може на 90-ти години. Да, 80-ти, крај на 80-ти, старт на 90-ти. Време кога стануваме самостални и ќе правиме парче и никој веќе нема да не злоупотребува во било која смисла, не знам. Нели, ќе бидеме приватно општество кое ќе работи приватни бизниси. Јо мислам дека во такво некое сите има многу поголема амбиција во смисол на сите отвара фирми, има фирми. Имаше луѓе што имаат фирми, уште не може да ги избришат до ден денес. Да, тоа се тоа е времето на Анте Марковиќ кога експлодира либерален капитализам, кога сите теравме бизнис. Се отвараат пилјари по влезови.
Така или подоле, подоцна. Не знам, ама почнуваат продавничиња и регулативата беше многу либерална, многу она секој што сакаше можеше да почне бизнис. Бизнеси се... кеш се праја, со куфер се носеа пари. Да, да, се беше кеш. Беше, дневно да. Се купуваа девизи, витекна на 32 да. За една марка, не знам како се продава. 3200 на... или не знам. 32. Нешто такво ми се, се продава 33 кај Мавровка. 29. Беше 32 доѓи јуче Мавровка. Е сега ќе влеземе у. Значи Мавровка е трговски центар кој како доаѓа, па да, имаше паркинг, не беше толку среден. Чека, не, не, раз, не, не разбираат гледачите. Значи он сега збори крај на 80-ти. Времето, крај на 80-ти, кога почнува почеток на 90-ти, значи има многу камен. Југославија се уште постои, Анте Марковиќ се отвара, се отвараат граници и проток на стока за било што, бидејќи до тогаш све беше под само строга партиска контрола. Сега може секој да работи бизнис, и влегуваат телевизори, влегуваат банани, влегуваат патики, влегуваат се и се што парфеми, фа шампони кои ќе влезе да се разграбува за една вечер и такви такви филмови. Дојде ли Јаково Чоколадо, Милка, не сме видели. Милка да кога дојде експлодира. Да, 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 крај. Така. Како, кога дојде првите Марс сладоледи, да, на ред се чекаше да. До 12 да дојде фрижидерот. И да, во еден видео материјал што ќе го видиме. Да. Драго ми е и намерно вметнав едно парче од времињата таа 92 година октомври, кога се чекаше на ред за да се купи бензин, за да се наточи бензин. Имаа по три колони паралелно чека од Автомото Сојуз тамо некаде до Нова Македонија. Кој му ја срушија владата на Клјусев. Така, ето така. И тоа време. Демек да се покаже и... дека ВМРовци не можат да прават држава и ќе нема бензин со нив. Знам ја причата. Имаше да, со многу кој до ден денеска, да, ама сите имавме далеку добро, многу помалку од денес, а бевме далеку многу посрекни од денес. Значи, тогаш, битна, да, да, тогаш немаше платен промет како сега така. И строга контрола, фискализација. В девизи се купува пред стоковна куќа и Линден. И Линден. И тоа беше култно место. Да, тоа беше менувачница. Таму имаше многу луѓе и ти приоѓаат до ауто. Сега ќе го видиме баш тој паркинг. И еден од главните организатори на тие што продаваат, тие што менуваат пари, ги чуваат кај овој на рампа. Имаше и во тоа време рампи, да не мислите да, дека а паркингов се рампа, измисли. Униформиран лик. Е, какви рампи имало тоа? Да не збуниме некои млади луѓе. Нека не. Се збунат. Нема, не, ќе мисла дека тоа од некоја црно-бела да, треба визија. Треба шест пути да те слуша, за да значи, Монти Пајтон. Некои работи што денес си ги зијаме здраво за готово, тогаш беа здраво за тето. Кога почнувате вие двајца, здраво за готово, здраво за тето. Тука негде. Кога почнувате 90... со првото радио и кое е првото радио? 91 година негде беше. Така. Не знам кој е, мислам дека некаде беше февруари тука некаде. Со Викса имаше информативна програма пред да стартува радиото, официјално со програма. Кое е радио? Sky Radio. Одеше радио. Како информативна програма. Тоа не е дала дена оди музиче пушта некој и се проширува глас дека има радио. И джингл дека има аудиција, сите да. Заинтересирани се пријават на аудиција. Во тоа време сега да кажеме какви беа радио газда, кој беше газда на Sky тогаш? Дејан Цветковски, мислам се викаше или така. Да, добро. Еден добар адвокат од Скопје, многу интересен лик. Така, потоа мислам се исели од држава, замина, не знам што се случи со него, па натака не сум го видел. Ајде, беше Пере много фер... во капсула на Марс и е у... не, се шегувам. Капсула, у капсула, не. Рондомисин. Живее во негде надвор од Македонија. Австралија, знае, Австралија. Музо, негде отиде натака. И во тоа време радијата беа многу стриктно контролирани. Не можеше некој да дојде слободно да си прави муабет како сега ние овде. Кој секој радија? Текст... Државните. Ма државните тоа беа, две радија беа, прва и втора програма. Прва, втора и локалните радиостаници кои исто беа под контрола на така. Комунистичката се, партија. И имаше текстови кои мораа да се прочитаат. Така. Нели го прочиташ текстот како што пише, утре ден та голи оток. Не, на едно 2-3 години да се попреиш. Више оток, него голи. И во еден таков момент, кога трнува да врие, полека кај народов, полека да се пробива новата култура, ја и Викса слушаме дека има оглас, аудиција за нови водители.
ние сакавме нешто добро. Веднаш се видовме како двајца нови родители. Веднаш, веднаш. Кај се видовте? Огледало? Во, не, не, во одраз, рецепцијата. Одраз во реката кога некаде, пиевте да. Вода, кога белевте платно. Тоа, после, тоа беше после првиот концерт. Значи, да не брзаме со муабет. И решихме да се пријавиме. Аудицијата се одржа во гаражата на собственикот на значи, радиото. А радиото уште не стартувано? Радиото стартувано, Дива Лига. По 4 сати програма има. Дива Лига, 4 да сати програма. Програма Нокија немаше. Да, и ти да, сигурно да, знаеш да, дека гасеше, во 2:00 беше так. Така, тао и тоа продолжува веројатно во 7:00. Се пајле го пушта, па го загрева предавателот, па тргаше со програмот, тој мора се загрева. Да, предавателот на врв на куќа беше, така. Така, имаше водно или нешто. Не, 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 тука, тука, тука. У круг од 4-5 километри, од ги прегореа бомби. Не знам, вистински побрзо се суша алишта околу Sky Radio. Отколку на некои 200 метри по надолу. Лажам, али сакам да направам драма, тешка драма. Значи доаѓа жени од Ѓорче, кај МЦМ беше радиово. Со големи количини на мокар веш да само да поминат покрај радиово и едноставно си одеа дома. Многу често правеше финти со предател Викса. Емисијата ми се викаше угаси го радиото. Е, одлично. Првата емисија, мртов ладен, дадовме најава шо е, каде е, како е, добро дадовте во емисијата, угаси го радиото, и па тоа е. Тоа одиде, мртов ладен, го исключи предавателот, дојде газната со ловџиска пушка да не убива. Тој дојде ново радио свакеш и се ти него не обаш концептот, тоа нема некој, не знам. Е, тоа правиш. И стварно угаси го радиот, ајде да видиме дали они ем да видат дека во... Во живо се случува програма, а не, ни снимка, ни бутур, ни Орсон Велс, не знам што. Се јавуваат гости на радио, прават му, ебе, тало, добар ден, добар ден. Кој се јавува? Вика Марија на телефон. Марија, ти благодарам што се јави, фала ти пријатно. Вика, Дарко, продолжи ти, чекај, ја имам гулап еден на антена, видам да го избркам. Бркаше да, глави од предавателот. Праеше 300 циркуси во средна мисија. Значи, сакав револуција се случи. Кога ќе пуштиш куче што седело дома, во накад, свакаш слобода овоне и имаше не се ова некои луди финти, али е многу добро што пази, можеше да правиш ништо значи, претходно. Да, ти кажа, ова спикер, било мора да има шокантно ладен, за луѓе која го слушам. Да ладен глас. Сериозен, морам да кажам, првата емисија како беше? Откако поминавме на аудиција. 91-ва. Се изнасмеа, на аудицијата присуствува Дон Крле, Свето да, Крстич, така. Кој ни беше понатака продуцент, ни миксаше, и Драган Б.Костич, легендарниот. Викса која откачи се неговиот финти, едно време го снема Драган со се точката, под маса скриен доле, го гледаме, се држи за стомак и се смее. Вика, мора да, беше, да ме пуштам летала на газдава да чуе, вие сте луѓево. Како не стана директор на радио на радиоскоп. Ете, зато што... Првата емисија ни се погоди на 8 март. Влеговме во отворена програма во 12 часот, имаше една водителка, мислам дека се викаше Теа, и она не пречека со истиот тој жаргон, со кој што да. Тогаш си се... Повелете класика. Како сте... Класика, значи, зиме човек, она од македонско радио да. Кадар. Не знае поинаку, да. И не знае со кого си има работа. Кога влезе Викса? Средба на... И се случи средба на цивилизацијски концепти. Тоа сега го гледам, инаку тогаш... Индијанци каубојци. А ни беше чудно. За 37 минути, девојчето се спакува и си отиде дома. Не остај сами у програма. Си отиде од емисија. Рече, ја не можам со вас. И ние демек до 12-те терминот бевме договорени да она не представи со биде со нас, ама ние да бидеме со неа да пливаме. Буквално како ти да станеш да си отиде и си отиде Јанко. Е. И истата шема. Знаев, знаев, види, и отиде. Повели се да седне на добро е што он не е теа. Е, така беше. Нема, да се правам друштво тука. Јас имам сукало. Сега ќе овекнам Миле, мојот асистент. Ти ме прашуваше што ти е шипка во кола, што е? Сега ќе ја замесиме ние, питата Бурек. Ајде, прво зарзавато. Прво малце од ова, нека отиде. Да видиме со зарзавато што правим. Дали, сега, сме биле веројатно тинеджери. И широка. Веројатно, некои ствари не сме ги гледале како сега, тоа е и нормално. Ти текнували на културата на јавување. Например, ја мислам дека не само што цело Скопје цело време беше на радио, така. Току са Македонија, не, после дојде тој бран на нели национални мрежи, не знам како, арно, ама луѓето зборува многу на телефон.
Точно. И беше финта нешто да да збори со тој што е на радио и мислам дека тука ракетно се движеше нашата радијата си има свои фанови. Има многу фанови. О, имаш дали ти текнува колку дека... пати ние во Sky Radio? Кога ќе доевме на емисија, начекувавме по 20, 30, 40 луѓе внатре. Тоа пред да стане радио било некој кафич, нокен клуб, нешто такво. Така. И многу често имаше публика која што доаѓаше. Публиката доаѓаше кај нас на емисиите Џаровски што ги водеше, кај Иги Џамбо, кај Тони од Канал 3, кај Иванчо и Гоце. Се раѓа, така е, таму се раѓа и Ранко се раѓа како бренд таму. Така. Со со фолк емисии. Така е, Ранко пушташе фолк последнат време и стана асистент на Џаро во еден некој по-чуден, по-касен термин. Така. И сето тоа се направи Бубамара радио. Така. Многу идеи се изродија тамо, многу работи трнаа тамо. Тифани, дај викни го Јанко, стварно ли си отиде, дали стварно полуде си отиде, или ајде, ај помлада девојче си иде, се со другарка и која да оди. Ај двете одете викнате. Ајде, ајде. Ајде. Ева го, Јанко. Зошто сонце една доштикла ти е по-кратка од другата? Онака, нема такво прашање. Јане, дојди вама, значи, агентки да праќам по тебе. Зашто да ви замарам кадал на вакви работи? Стварно си отиде, ама ние и без него убаво ќе се знае. Не, не е никаков проблем. Не, ако мислите дека ќе направи некако не, фита с джаме, ние не, цел не, живот сме со ова и лесно се снојдаме у овакви ситуации. Да. Живалник, продолжете, ве молам. Добро, не легни си одмори. Само мафни дека си тука, да не мислам дека... Само мафни да знаеме дека дишиш, е, го, тука е, да, да, да знаеме да продолжим. Се врти планетава, значи не е... Интересно што сакам да кажам за емисијата што ја правевме. Мислам дека бевме да, прва приватна емисија, да, што да. Имаше нов тип на најавна шпица. Ние имавме песна. Никој немаше песна. Се беа некои лепенки, некои мавети, нешто едно друго, таму па некоја музика, кажано. Ние имавме джинглови, тоа невидени. Имавме шпица, песна, Turn off the radio, на шпицата игра, пеја. Дали така. Ти текнува дека течеше шпицата пред да почне емисијата, како играње имаше во студио? Така е, така е. Имаше журка, голем дел од луѓе што доаѓа, а ти, Јанко, срам да ти. Еј, еј, не си играј со закачалките на камерата. Ние емисија му правиме на човеков овде. А ние да земеме сега да си отидеме. Не, не, не. Ќе дое директоров овде. Сака, Боре, а, ова храна. Ај, не можеш, бе. Ај, не можеш. И онака ми остави филмот го имам баш. Не можам. Ја не. Чекај, уште сме у Sky Radio? Уште сме у Sky Radio и... Sky Radio сме у Менхетоне тоа, така го знаеш ти. Чекај, не ли беше тоа време кога беше и Шерик? Пола беше Sky Radio, пола беше не, друго беше радио. Беше еден кафич некој не, не, прво. Не, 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 чекај, тоа е Sky, после, друго го измислија. После го измислија тај Шерик, не беше измислен тоа. Sky беше со Бубамара, тогаш немаше Шерик. Немаш. Не, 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 немаше ни концесија. Ранко беше фолгер, пушташе народна музика, а, точно тоа го кажа. Со два ранци, нека не ми глуми. Музика. Да, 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 онака. Не, не, не глуми срч. Ранко. Ранко е ефер. Срча, срча. Таков, па он и Радивце го возеше во таа насока, па после македонска музика, продукција, малце, Дарко Димитров да. И Шема. Со тоа што Ранко е директен двоец, и како јас и Дарко што бевме, он беше со Џаро. Така. А Џаро ќе го видиш каков. Каков фантастичен фризура, стајлинг и се гледа, нели, се осеќа кој како има однесување. Џаро имаше емисија одма после нас. Имавме двократна емисија, брат. 12 до 1 и од 4 така до 5. Беше. Ние дојдовме тоа беше во радио, многу чудно и револуционерно. И кога немавме емисија, многу пати, одевме се дружиме во радио. Радиото не беше само... Само радио. Ние живеевме заедно. Со тие луѓе излегувавме надвор, ни доаѓаа на гости, одевме, се дружевме. Ти после се повлече малце, не знаеш што се дешаваше у Ебанка. Знам, знам. У Ебанка тоа беше... У Ебанките, у Ебанка беше тоа... Уни джиглини кои ми плаеше. Јас кога не живеев тука да го слушам. Блути разврат. Најма 10 години блути разврат. Да. Мусиш кога лјутија сите банки комерцијално, ова, Балканска, Малканска, сите ќе губива. Пропадна е, Балканска е банка пропадна ради... Ради емисија, ова. Ради, да, невложување во вистински проект, Нокен. Сега не зборам други, ама... Тоа е исто како диско. Ја тоа го видов, они беа, човеч. Абе, вака жени врие. Искачаме ја ноќ на програма на Клаб FM, пошто не исто место, која работевме кај Брекот. Гледам овде, кај собрани. Е, овие господа.
Su, ne, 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 Miami Vice, skoracijo samo ne dojagaše na emisiju. Fanovi devojke dojagate i počošaju i upikani site tamo. To mi imaš tri ključa naknadno prajeni za da pojiša luge do sobe. A me, Đozi, vika me, kako ni vi je do... A je, vidi, mladi krskalčinja, vakvi, takvi, ovo, ona... A me, što da ti kažem? A doađa, ti ne znaš, obožava. Koja, pa posle da se fali, koja se zalapala s ovoj, ajo, disto, koja se la, zalapala disko s ovoj. Disko sikta bi, a? Naprimjer, on disko male... Sikta. Disko sikta, Janko male tome, ako ti tiknula, ja, i nili taka na tamo, disko i vjerojatno... Disko sikta, čema. Da, vjerojatno, to se povturuvalo i kako, koji biznis se ragel. Evo go, radio ovo, doađa, radio ovo. Dines, imamo disko, ali su sema drugo diskovo i selo, to i to i to i site drugi. Emisijata videše sekoj den, sekoj vtor den, dva pati nedelno. Sekoj den, dva pati dnevno. Dva pati dnevno. Od ponedeljka do petak, mislim. Da. E sad, kako vi beše plaćanje to finansiranje? Dosta se zemaše pari, onaka reklama se ideše, na primjer, u nekoj butik, da ti napravime reklama, pa to i će plati. I od toga žive jefte, de facto. Ujom, i to na video. Dobro, odmah da spomenam, Roland V30. Da li ti tekne na ta makina? Toliko znam, sakam da rečem. On beše glava za to. Znači, MC Hammer go pravi film od to. MC Hammer je MC Glup. To je remiksot. No, Can't Touch This je originalot. Se nošat šalvari i... Opasno, opasno. О, види, и броска постои, да не се пипаме. Имаш и Битлси, некои чудни верзии. Да се вратиме ние овде кај нас. Финтата е дека имаме можност да семплуваме по 7 секунди со кој парче правевме, даре. Е, ја само да го најавам ова, он беше продуцент на джингли и реклами, кои тогаш траја како песни, односно ги правевме како сонгови по 2,5 минути. Кога идеше емисијата? Кој е период од денот? Од 12 до 1. 12 до 1 и од 4 до 5. Тоа е од 12 до 1 денски? Да. И после од 4 до 5. Истиот ден? Истиот ден. Два пати неделно? Не, секој ден. Секој ден? По два пати од понеделник до петок, значи 10 пати неделно. Што вика Викса, немаше сабота и недела. Вадевте по 1000 марки? Вадевте месечно? Па сега не се сеќам точно, ама убаво живее. Не, добро, функциониравме. Не, ој се, чим се насмеа? Затоа што, не, добро, трошоците се други. Со тоа што да не... Трошоците се други. Живееш дома со твоите, цело време бевме пуни со кеш. Немаше везе. Сакав да кажам, не беа исти цениве као денес и тогаш, но, веројатно, тогаш почнувало. Имало случаи кога по пат ни даваа нефискализирани пари за реклама. Значи имаше многу пари. Имаше добро пари, добро се заработи. Да, убаво се заработи, тоа беше. Радијата беа многу слушани, народот се идеше дома, пушташе радио. Така е, тоа... Имаше ли тогаш проблем? Баш такво. Немаше многу радиостаници, као сега да не знаеш кој. Дали имаше проблем со некакви инспекции или, не знам, политичари или говор ваков, говор онаков, зашто? Не, многу интересно, немаше никакви политики. Апсолутно. Не, не, ништо, ништо. Чист хумор и забава беше. Тоест, веројатно, гол шоу бизнес, веројатно. И никој не доаѓаше да ме контролира, ни што, ни како. Не, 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 доаѓа камиони со сопчини. За радио конфузија што го кажа Викса. Конфузија. Трансфузија. Грешка. Срамда ти е. Контузија. Контузија. Ни агенција за медиуми немаше. Подоцна се оформија тие тела. Немаше во тој момент. Никој никога не контролираше. Добро, види, сега и се знае. Сакав да речам, тогаш веројатно со СМТВ биле 4 станици, па 5, па не знам, канал 4, па радио 1 и како која се отвараш, имаш право, имаше своји фарови. До кога заглавивте вие таму? И подобри. Па, јас почна прави ајден до 94-та година, 94-та направив емисија на луда емисија со Фичо, не со ајден. Да, имав емисија на со сценографија, значи не ме пцуј. Пак водевме некои емисии заедно во шоу бизнисот. Не разбирам. Па сценографија беше непозната во смисол боите на за што збориме? Зборам за отварање на ајден и првата шема, не првата програмска... Тоа е Пепи Чемерикич кога ја поставува. Да, Пепи Чемерикич. Добро? Фантастично ја постави. Со Стар Трек серии, со... Да, првата. Па, после доаѓаат и К-15 и така натаму, но збориме за твојата емисија. Имаше уште некои... Што беше твојата емисија?
третата година на еден ја правев булевар Кол-Кол. Имав една емисија, се викаше Не ме гледај така. Разговор со гледачи, се ува одговараа на разно-разни прашања и кој како да одговореше, добиваше награди. Наградите ги дававме од тогашната фирма Унипроком, која што беше под телевизијава. Беше дисконт магазин, ние го правиме емисија, овде доле се тргува со кисели крставички, со бомбони. Тоа се вика пилјара. Да, да, таков бизнис имаше и ние ги рекламиравме продуктиви, ги дававме горе. И тоа беше концептот на емисијата, ама имаше многу луѓе се ува и прашањата беа одлепени. Како и да одговореше? Опа, квизови правевме со Даре. Например, какви прашања? Дали Тина Тарнер е две точки, по да. Не знам, клупа на тоа. А Јона со на телевизија со Кајрон. Да, да, да. Дали е прашање и не знам. Дали е слон слободно изгање или и он вика а, слоне. Да, одговора точно. И така се накачува и на крај прашаш кој го обичен тоа, ако знае, добија, не знам, 3000 марки ако не. Тоа беше за главна премија кој го обичен тој. Милионското прашање. Но не го најдовме. Не го најдовме одговорот, но од друга страна... Вика, Лазар, Киро, овој, она има сега уште до ден денес не... Не се најдов. Не точно овака, мада ние до негде знаеме меѓу нас. Ти ја правиш една прва, да речам, брендирана емисија тогаш на телевизија, ама и тука ќе завршиме со телевизијата, ќе се обидам да останеме на редиот. Ја правиш емисија на Кока-Кола. Да, две години правиме топлиста. Топлиста, ненормално популарна, која Кока-Кола му ја кине после ја, пар години. Да, ја памтам, зимаме... имаше знакче што се вртеше, да, чудо беше тоа. Фура, знакче во мрдана викса и... Не знам се... Не виден на работа. На Шанг столици седеше гостинот. Лудило, да, така, не имаше еден. На пулт беше, на Шанг столица. Тоа е време кога Зоки Бебе ја прави поплава. И таа беше хаос. И да ти кажам, тоа е формат кој што MTV го воведе со Рей Кукс малце порано. Ние со стоечката, тија правеше стоечката камера, поидејќи беа обучени од рамо, да не е фиксна камера, него да е на рамо, и да си правиш да пукне со тој камераманот што ти е... Да си, ме, да, да си мрдаш, да се поздравиш, вода да му даеш. Рей Кокс беше водител на MTV музичката телевизија и лично и мене беше инспирација. Се, он збори конфузно као да сите сте го гледале и тоа, но повеќето сигурно немате поима зашто. Значи, Рей Кокс беше водител, кој во тоа време беше постар. Камерманот беше, никогаш не го видовме, се викаше Роб. И нивната интеракција, постојаното закачање и така натаму, ја и ден денес кога ги користам финтите што сум ги научил од тогаш, ама ете тоа влијание, да, па, го имаше и кај ни. Баталија телевизијата. Ти остануваш со радио, ти се повлекуваш, ти почнеш телевизија, почнеш друга тук, там, кариера. Тук таму уште една-две емисии водевме на Канал Плюс, како се викаше? На Канал Плюс. На Канал Плюс. Ја, ти... Дневник 2 нешто правевме ние. Чекај вака сеа. А Јанко беше... Ја, ти, Тони Танчевски, Жане... Жане. Ние четворицата, да, екипа, во хотел топ. Панорама. Така, да, топ екипа. Джоле, еден фрајер кој за прв пат во маркетинг, радискиот маркетинг бизнис искомплексира сандак без потреба. Сандак... Да, да, така, мртовечки сандак. Мртовечки сандак. Компензација за реклама. Еј, парче направи. Како денов лудило, што лудило. Се ефирна компензација. И така гордо си ја кажа. И носат сандак. И гледам на кола, уходникот, сандак. Уходникот го остави. Кој е ка дома го однесов, ама не, кајат мојава малце чудно ме... Го жива вистина. Ја, чудно со сандакот шо, кој ќе ни притреба. Кара, абе, како во така? Хотел, какви времени? Во хотел Панорама, човеч. Не, па ова е филмче, ова е наше, ова е... Не ми се верува. Бабава, тоа е. А ово тоа беше. Жане беше со гласот, растураше. Жива еротика. Добар глас. И ден денеска, ја не знам таа жена зашто не снима реклами, зашто не искористена. Ајде да те подсетам дека и еден ваш главен фрајер тука што шета по вести беше дел од некој вид на екипата или... Латас што правеше? И Латас беше таму. Да, он после мене дојде. Он се синтетизираше од Фокс радиото него. Да, од Фокс. Да. Да, така беше. Ја до 90-ти. Он го злоупотребуваше малце за други работи радиото. Тоа моравме да пуштаме многу гласно музика затоа што у другата соба вршеше радиоконтузија со новите водителки и ги обучуваше.
A ti je, Beja, mnogo glasni da probivaš u programe i moraše da puštame mnogo glasno muzika, pikuvaše. Znaš muzika da kako znaje da te spasi po nekom. Da, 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 i da te ponese onaka. Čudna je ta klasika, pa ovo je tamo raboti, pa tuka klasika, ima mnogo instrumenti. Fino je. Ja 97. to vreme negde prekinuvam Vika sa radija, ti se posjetujem na Super Zvezda. Viksa proluži pa na tomu i ja sam mu jedan od redovnita slušatelja. Što može, što ovaka se pameti od toj period, onaka kao otkačen je, evo, celi od periode otkačen, ama imaše momenti so poznati, ne znam, Igor Džambazov, evo, Čaro Gospomnav, te muzičari, Ena Veko, ovo je ono i tako natalo. Работите што се случувале во емисија кај нас се работи кои не можат да се прераскажат, тоа се финти, Викса е уникатен еден и тоа мора да се доживе и да се фати моментот. Не, ама, еве, вакви работи стануе и исклучува предавател, и он доаѓа со пушка. Јако дао, ке се брани сунце, во како зајак со има баш во гура живе во ваквото во видео материјалот кој го носиме. Има видео. Дај Викса доаѓа и почнува да води емисија и имавме чаши. Сари една чаша, едно ѕвонче. И Викса ја земе чашата, ја става на уста и почнува вака да зборува. И вика добар ден, добре дојдовте на радио Sky Radio, ова е новата емисија и поминува најава, поминува уште една најава, ете го, па, доаѓа газдава. Супер изгледа, знаеш како? Ќе го менја микрофонов, што му е, кај му е го гледа, камерот лео, или он си кјути, не му каже. Викам, не знам што вака збори. Што е, бе, вака појма нема, он живееше на... Радио кога искочи да види. Не можеш на телевизија да помине ваква физа, он да бие, ај, не, после на звонче му збореше. Металик му бил звукот, он сам не воведе. Да. Да, он вика, бе, некако на мејот метал ме удара, и знам, че... А ти се преизбудала, гостава, што да плива, онака. Да, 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 така. Дури некои приказки не се завршени, не се тие така откриени, него така си остана сега може. Не верам дека гледа на Нов Зеланд спијат сега нешто, они пред нас не знам како прават, ама... Не знам што сега да кажа. Вај да ти си... Ма како се збориш, дека... знаеш што сегаш да се кажа? Да, не сме ги... Ти си си јасен. Како не, не сме ги финализирале сите финти, некои останали финти како добри финти. Например? Например, не му кажавме на Дејан дека го зезаме ние, него дека он успеа да го опреи микрофонот. Смени три микрофона дека сконта дека он збори со чаша у ствари. Беше супер гот. Такви работи се праја. И убаво живеевме, стварно. Уба дружба имавме. Ја исто вака не може да заборавам, Игор Джамбазов имаше Иги Джамбо шоу. Правеше Гинисов рекорд, македонски, не знам, чиф интернационален, како беше тој, сецелески. 24 часа да води емисија, без поголема пауза од 5 минути, 10 минути, од една-две песни, колку беше, и стварно тоа беше подвиг. Он многу сериозно си го свати, многу профи го изведе. Знам, лекари му мереа притисот. Абе, шо се не правеа, диши, не диши, све. Се тушираше два пати, три пати, го свестујевме со кафиња, му капнујевме еспресо у око да ги отвори очи. Абе, шо се не у око да отвори очи. Да, готово. Гледаше лути пиперки да оштар да му биде погледот, да не заспира. Трето око, масажи, филмови. Ама не, и сега види, кога некој стварно ќе ти донесе дојга, овој со срдечно. Лут поглед да имаш, а? И берка, олути се, олути се. И сега стварно е лудо, ама ќе те насмее. И се расонуеш. А имаше кризи некој. Не беше лесно тоа што го направи, со тоа што... А, и секоја често помина. Феноменална поддршка. Например, тоа што денес е различно, е... Ти ќе правиш рекорд, ја ќе поминам, може Дарко, ако поминува покрај радио, и толку е во денешно време, а тогаш, вистина, се беше, се собра цел тим, дури имаше и луѓе од града, дури имаше и спонтани спонзори. Што е, што вероятно, значи тоа спонтан, спонтан спонзор, например, доаѓа камион со пијалоци од расположен човек. Тоа мене ми се случуваше во 103-ка со фудбалските преноци. Ете така, тоа се високо... високо ме погодивте, ме погодивте со песнава. Да. Да. И 30 гајби пиво. Да, да. Угледуваа да, кепопи да, глупости так. Свесни имале. Иначе кога сме веќе кај финти и глупости правење, да го потсетам Викса дека тоа време тазе бевме положени двајцата за возење кола. Добро. И Викса имаше една симка од дедо му, една црвена симка. Со дупка што се гледаше. Крајслер со транспарентен пот. Кочевме со нога, а сега треба да се закочи и сите кочат доле. Чуваш би патиката? Имаше дупка. Само да ви кажам каква беше симката. Тргнавме со Викса да одиме во Охрид.
И Викса вика, чекай да поминам, кај тетка ми да земам домино, чекай од ово да земам топка, чекай он да земам фризби, шупреш бе, вика, ми идеме до Охрид, седиме два дена, ке се вракаме. Чекай, чекай, вика, ке ни треба. Чекай, вика, овде да заставам да наполнам едно 50 литри вода. Викам, шо прави човеков, не ми е јасен. Тргнавме со Симката, абе Ѓорче само што го поминавме, кај што е сега прва патарија на тој гимнаше, прокува Симката. И вика, е сега малце почекаме да се олади. Спремни. И тура фризби. Кој годиште беше на тога шта? Пред Тетово? Многу беше. Мислам, 78 е колава, а значи рачунај да е било ова 92-а. Значи, колку имам? 15 години, да речеме. Е, така. 15. Тетка ми ми ја подари, пошто си има кола, еве, ја дадам. Али многу лоша со тебе беше, ептен скапан. Што мотор позади беше, така? Мотор позади, да, и тие има прегревачки некои мотори. Јас све мислам дека беше NSU, али Симка. Сосема случајно, Симка, Крајслер и... Памтиш ли колку сати патувавме до Охрид? Лиле, 8 или 11, не сум сигурен. 8 сати патувавме до Охрид. Ние во Данска стигнавме од денешно време. Од стража нерв. Ти прогувуваше Симката на секој 25 километри. Страшно беше. Ма ни стража не беше стража тогаш. Тогаш, не знам, стража беше само, не знам, имаше море некои збиднувања, ама си игравме... И се викаш ти два дена се враќам дома. Затоа он собира ова играчки од дома до дома. Ние беше што се занимаваме, а чекаме се кола да се лади, што ќе бреме. Експеримент, една патика, сакаше да струпне патиката. Со колата доаѓаше пред радио и водеше од кола. Му носевме микрофон у Симката. Знаеш ли колкав фраер сум... И прв? Прв сум водел од емисија во живо од кола. Од кола? А имаше и не телефон. Не у Wi-Fi време, не у Wi-Fi. Овде бананите што беа, телефон чинјано, ние бананите мали. Да, добро. Таков си заштрафи у колата и си имаше телефон. Заправи, и сега си вози, не работи телефоном, нормално. Тоа Али не е потекот го вежбаш. Ни мобилен не ваше. Јас на вежба ни ги прихвати на... како технологија веднаш. Ке застане на самафори, ги гледам, ги, ги провоцира луѓе од него и ке се загледа некој викс. Ајде, ајде, ке, да, ке се вратам, ајде, воре. Ама, ама си... Така им правиш? Скроз беше ненормално. Ја знам како ми ја смува бившата. Времењата свршено. Добро време. Знаеш ли шо направи со Симката после? Не. За 200 марки му ја ували на Орце Камчев. И си купив пејджер, изле. Да, сега ми текнува. Јас се сеќавам... Адвайзор? А Орце Камчев имаше, имаше комисион во првите бели згради, вамо у Козле. Панасоник, не, на, ти работеш со Панасоник. За што ја купил? За снимање филм да ја пала да ја горе, да експлодира? Не знам, за така, не, то, види, за друга не сум попрашал Орце што направи со таа... Знаеш што е најфрајски? Јас кога колата, нема збориме за телевизија, али нели на Патов на Кајајдан, имаше едно еден зид од стари школки? Да. Имам фотографија кај што нашиве подписи на врата, ја имам врата од кола видано и тоа е задњи пут да сме ја видал како парче или цел. Каде? На кај Ајден кога сидеше ти тикне од страна по другите ставена е тука од десно имаше некој зид од аута стари сега веќе го нема ама таму имам фотка и тоа се чудев вратата стоеше да стоеше врата и така да веројатно сега ќе направиме една кратка пауза морам да идам со реклами почнавме ли со емисија или не веднаш со емисија веднаш по рекламите ќе го пуштиме филмот. Значи, ако имате нешто уште нешто да кажете за филмот, бидејќи веднаш по рекламите, одмаки на стрит. Обрнете внимание на визуелниот ефект, на еден автобус градски. Или ви треба први може ти си го заборавил Титикно или на 542-ката автобус? Што имаше порано во Скопје? 542. Од водно одеше преку... До Минхен. Минхен, ама преку видео парчиња некој. Ке ја видат. Ке го видат. 542-ка автобус. 14-20-кет, 542. Обрнете внимание, само највештите од вас. Веројам дека ќе се снајдете, да не е подценува. Рики, широката, широката, Рики, широката, широката. Приска се му уикам која за... Широката, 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 широката. А не гледам овде каде кај широката пуштена, гледам ова свртено и гледам само една дека... Абе, широката, широката. И Google Earth отгоре, так. Да.
Eva široka. Eve ti široka. Eve ti široka više. Do ovde mi je široka više. Mi je proširi široka. Alo, silenska stanica, daj mu široka više na debeljom, ke mi je pukne. Ne možem više, zumot me tepa. Zingo se javo je, daj me široka. Dajte široka od Mars, be aman. Kran za šo kupujem. Beli doađa ovde, ka vika, šo bi nas so širokata? Не знам што правите со широката, али ја би одел на широк. Дали пред рекламите треба да јавите дома да се уклучи бојлерот нешто? Не, ја им кажам. Им кажам. Јас одамна не користам бојлер. Тоа е. Соладна вода. Еколошки. Тоа е тоа. Малце и готово. Мисли, не, неќам ме дрва да убивам. Неќам да убивам дрва. Па и двете очи не мора уисти ден да ги миеш. Шо се еден е едно, зависи од ствари, јас може со диоптерот така по фиксно се доживувам. Не бе, неја врска. Возам на трето око. А, Петров, остана изчукан скрст. Курт Кобейн се упица тогаш. Еве га, 542-ка, како што ти рековме. Што е битно ова сега 542-ка? Автобусот до Михан шо идеше, тоа време не е исто. Како што е битно, па приќа да не ја гледаш ти, еве, значи гледа. Не ја разбирам приказнава. Градски собраке се гледа. Добро. 542 се гледа. Добро. Постои 542-ка. Тоа време постоеше. Добро. Е, кога Скопје, тоа време Скопје се викаше Скопје. Не Скопје кој денес. Не ли ја разбирам финтава, не го разбирам хуморот. Тутам, ова е сирийски некој број, али го викаме 542-ка, демек чекал типов со капава. Стрип бе, ја не, нема финта, тоа е финта. Тоа е пуштај сега, одиме по натам. Одиме по натам. Не капирам, не капирам. Дека беше толку небитен момент, а битен, али добро, нема везе. Е, овде се продава марките. Чекай, и овде не треба пауза. Прво, на здравје за... Еве го главниот на рампата. А ова е бушавиот е Викса. Брат овде што го гледате. Леле, фризери немало у Скопје, еј, дефинитивно. Викса, машините уште не се измислени. Директен, значи е, добро, се гледа. Види, со брадава си модерен, тоа ти остана. Пред време. Али фризери немало у Скопје, бербери. Тоа е дефинитивно. Дали сум знаел дека ќе ми падне коса, па вака сум се искрено немам одговор, немам на ова. Дали демек сум се Одиме. Сега ќе видиме. Ама специјален лик. У разговор со Адолф. Е, австрийска, ова е реал фамилија. Ај види дека масонскиот поздрав на петокраката види како е свртена. Сега ми е јасен кога гиш на македонско радио викаше и Хитлер партизан замина. Ете го, и дојде на рампа после војната. Ете го, тука работеше кај Мавровка. Да не го наведа, не е Хитлер. Човекот е страшно... Чувар си ја на рампата и си наплакаше. Памтиш ли име? Не, го интервјуиравме се, занесувавме дека ќе правиме емисија со Викса. Али глеј, колку... Да, ова ни е материјал за емисија. Колите позади се нарочно паркирани за да се оддаде слика за... Лажа. За некој минато време. Лажа. Еве уште еден лик. Ова е Дарко? Ова е Боби. Не. Ова е само блага најава за да не дојде, кој ќе дојде Дарко нагло да не биде. Ова е мал преток у лјудски фактор. Така е. Ева го братучат од Адолф. Помина еден после. Луѓето се расположени, ние имавме камери и многу се радувавме. Не беше како денес камера, дека... Панасоник VHS, предпоставам. Да, Панасоник VHS. Тоа беше главно. Имавме сегде и све, и што треба, и што не треба. Гледаш пешачките какви биле, као правоаголници порано. Да, не као денес. Ромбоиди. Да. Абе, овој го знам. Овој човек денес... Овој министр за труд и социјала, ако не се или за... Има. Како го провалифме ние уште као дете. Еве, како... Оливер, да не е, не мавара. Типо на смевката го улов. Еве го, старо Скопје. Да. Регистрациите се со, гледаш, со две бројки. 26, 32. 35.
Јас беше од позади како се пружа. Е, видиш, каде беше модерно. Фасадите барокни. Ова беше многу модерно, ова жолти и зелени вакви пластик. Ова беше најмодерни за седење, да, да. Дестан, циклама и зелено. Техно метал вардар. Ова пред да го опљачкаат Тривке, Компани, Буштери разни. Стариот Дестан. Стариот Дестан, стариот на старата локација. И моторизираните единици за достава. Да, овие се два бизнес тајкуна, се бркаат и чоршија со рикшите. Гледате фризурите какви се виткани и така чечнати. Е, кажи тоа време, викса кебапи. Ајде, како се прави. Еве, види, види, кебапите на скара тоа време, Јанче. А не као денес? Не е денес. Денес на кјумур, на кузнае шо. На кузнае, да. Ова е стоковна куќа мост. Ти тикна една стоковна куќа? Како не? Последните денови у стоковна куќа мост. Викса влезе овде и бараше да купи лева чорапа. И ода ми вика, не убедува, ама не, имате ли ви десна? Викам, добра, ама само лева ми треба. Деснава не ми е толку излижана, диме го, и... Охо... Имаше хумори, не видя ни. Ова е... И ни ги покажува, добро, не знам што. Малку... Да се подсетиме на времето, ова е на штандот кај вуниците. И то поприличен штанд беше у тоа време. Да. Шарен. Немаше жена не знае да плете. Во... Еве го моментот. Еве го орка. Еве го. Еве го орце. Орце. Орце пред. Значи, мислам дека за тоа, да. И ја има и земено и таа продавница ден денес е. Чекај. Го знам овој. Не, орце, али е. Ова е Нено. Знаеш Нено! Е? Нено муфке. Нена! Нено! Но ти не благајник од Нено муфке. Муфке. Муфке, муфке, да. Нено. Комшија. Сега, значи... знаеш ли кај е он? У Борти е Стопанска банка, аде Битола, бе. Ама еден од главени фрајери е. Знам, знам. Брат. Нено уште... Значи, Нено, Нено е заквал, бе. Да, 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 да. Е само да забележам. За бизнис. По кроватата се гледа кое време. Да, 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 види, Нено е тука, а Орце е пред. Цела компанија еве. Чекај, одиме натака да видиш. Здраво, Муфке. А и Филипси први системчиња на први, да. Тоа се растураше. Добро. И компјутер имал бе, човече, у тоа време. Пази, и такво со име. Ова е да, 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 да. Ово напред, напред тоа време. 286 беше ова машина. 286 тоа чекавме да заврши со работа. Кажи, и Киро Григоров. Ова е втор братучет. Него. Он не отиде у политика и ја реши работата, он е... Тајна тука е доушник. Тука е веројатно пред лустрација, да ја направи белја. Ау, црна Емил... Гуја! Емил Гуја! Емил Гуја! Емил Гуја, пилотот! Пред да се нафура да лета, да, да беше да. Директно. Да, да, одеше по земја, човекот. Да. Пред да летне. Инако, овој беше пред Рован Аткинсон, беше он Рован Аткинсон. Па, он е црна Гуја од него црна Гуја, но добро. Е, ова е еден од спонзорите. Тука веќе се гледа. А дали ти тикнуе на овој лик, што е под джемперот? Не го видов кој е. Мане Левис? Мане и брат му, како си ка Мане двајца. Овој ти се... Ваков телефон имаше у кола ти, така? Ова е тој. Абе, со ваков телефон да се појавиш, тоа беше фраерло. Не видам на работа. Не, о, ти збориш, важно да го држиш тоа. Фаќаше до 2 метра само. Да, толку, да. Абе, позиција и праиш. Само кабел да нема. Вајфај. Левис 500 кец. Значи, ова е официјален бутик, ти тикне? Да, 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 леле, мајки. Ево е времето на ова што кажа Преска, гужвите за бензин. Многу ги оставаа да. Полите, си идеа дома, чекаа на вести за да тоа траше со... Тука може и мене да ме видиш, брат. Денови, па тука сме сите, Јанко. Тука може и мене да ме видиш. Викса, памтиш дека еднаш ми правеше друштво? Ама што ти е, тоа е нормално? Седеше у кола со мене, тоа беше најнормално. Еј, сами теку не. Дена се чека, ако кажат ја ме пукаше силна нервоза, црвено југо. И еве го ликот. Опа! Дон Крле, Светок да, Крстич. Он ни беше продуцентот на емисијата. Он ни беше техничко водство. Ништо без него. Денеска живее во Јужна Америка. Ова е еден мој братучет кој развива бизнис во Австралија. А овој, Ранко. Ева, Ранко Бубамара. Шабане! Раче, Бубамара, да, да. Добро, види сега, Ранко, ова време тука става звучки. Ова е Мавровка. Ова е обожавателка на Викса, една... Една моја нагло остаре девојка. Ова е Мавровка или е... Але откако раскинавме нагло прегор. Чекай, ова е Мавровка или Бунјаковец? Манда. Доле Манда. Така, ова е Манда. Позади ти е Николина.
Што ти заврши работа за емисијата Кока-кола? Еве, Николина. Ете ти е. Динеска е... А ова е уманда, да. У ствари, пиарот на Метрополис Радио. Кога ја тушираше и ја оставаше на балкон заклучена? Немало таква работа. Никогаш. Ама немам балкон. Втора да рековме за тушачо, мислам. Еве, ефект имавме специјални. Значи, Јанко, дали сваѓаш ти дека ова е... Мене кабината ми беше горе. Да, горе беше. Значи, кабината беше горе, ја бев таму у кабината. Да. Може да и дојека, снимаме си горе. Не, па без зезање. Нема шанс. Ај, види. Нема шанс. Еве го човекот. Еве го Джамба. Еве го Джамба. Е, Джамба. Е, Джамба. Мириса на млеко уште. Ова е на шанс. Ова тука се детенце. Кај ти е мачката? Ова тука се прави фрајер на телефона. Кај ти е цуфа? Джамба е го легенда и збори на телефон. Збори на телефон и позира одма. Не, пази се. Джамба збори, викса му врачуе сметка за телефон. Но уште не допрен муа, бе. Леле, ти текне ли колку беа телефони? Стопираш. Како не, корне, 2000 марки да добиеш телефон? Ние сами си ја купивме телекомуникацијската мрежа, која у ствари после германци... Ние, да, и ја шитна некој... Нашиме германци прво, ама... Чекај да видиме понатаму. А кабината е точно над неговата глава, таму сум јас. Шишињата и така натаму. Еве го. Тони Танчевски. Тони Танчевски од Канал 3. Он... се дружавме многу во тој период и ни беше дури и гостин во радио беше супер момак, фраер беше и остана. И сега тука прави финти, а Игор му вика, Тони, не така, ти треба имаш однос према камера. Однос? Однос? Према камера. Према камера. Немаш, вика, однос јас, према камера, нема, вика. Еве, Искра Мишич во тоа време. Искра Мишич. Да, со новите фармерки. Искра поазон. Ете го 500 кецот што го збори. Ете го 500 кецот. Еве го 500 кецот, кај бил. Еве го 500 кецот. Поздрав до Канал 5. А преговарачот? Еве го преговарачот со одделу уше тоа време. Еве, знаел дека... Димитров е Димитров, да. Со тоа што... Абе, не ме се, министерот на... Со тоа одделу е само го има пораснато. Гледај, значи ние четворица дружев. Збори дури у Атина. Му посакувам све комплет, другари сме. Ја, Даре, Тошко и Никола. Чекай, овој сегашниот сега, актуелниот. Да. Дарко, не мислиш на министерот? На министерот мислам. Не, Поповски. Никола Димитров. А Никола Димитров? А личат, а ради Бемката личат. А овој, да, пошто ја не ги разликувам едни од другиот истите. И да ти кажам, они затоа у исто школа не учат, за да не ги земат грешка. Ова е Амстердамската, ова е Амстердамската тројка. Што требаше да го смени Груевски. Да. Овде на обука кај мене. Значи, види се таа свана зада. Ау. Татко му е у Москва во овој момент, така. Па таму негде. Леле Манич све жандармерија собира во ова. Да. Како време. Јас у кое дувло сум работел. Помислав Манич, да, па е. Ова е, како кажа ти, докторката што пропагираше здрав живот. Уште тогаш. Тука знае нека ќе студира медицина и на некој луѓе на нашата другарка Маја. Е, од овде почна приказната со Sky Radio. Среќа ме, нема мене, добро е, ме нема. Сите прават Айвар, а шо правиме ние? Бидејќи, друже, ја имав коса колку сите вие заедно. До овде имав коса. У ранец ја носеше. Да. До овде имав коса, така, у реп фатена, до овде ми беше коса. Сека виш, ја колку имам коса. После изгуби на табланет, ја реши. На Табановце изгуби. Еве, види, ова е официјалната врата на радиото. На Sky Radio. Личи. И гледај која емисија тука нешто. Угаси го радиото. Радиото е функционална машина. Не знам што. Сам, влезот сам по себе трябваше да биде... Ова пред штампачите да бидат измислени. Ей, пал мал експорт. Ле. Да, гледаш по брендовите. Викса со Тони влегуваат. Видиш, овде малце по-пристојно сум шишен, но сепак... BBC Butthead. Да, оригинал. Ова е одреден начин. Дизелаш джемперот. Джемперот у... Мораше да се фаат глупости. Да. Не беше глупости, така се облекуја. Тоа е главниот филм. Гледаш, Тони како е влезен...
Ovo je moment od zagrevanja pred emisija. Ama sve ti uzabaveno si ga snimao. Sve uzabaveno za malce, ako produžimo i pubo da se vidi. Dobro. Zamože da go objasnim, zato da go izmontiram tako i go donesem. Bravo, bravo. Zamože da go komentiram. I ova veše, što dobro, što si, go, pred... može... što si go digitalizirao, zato što ova će otide lentata i više... Da, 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 tu. I pazi se na momentat. Opa! Eve, viksa vlaga, vočekor. I zagreva ambijent i atmosfera. Sinkronizacija, sinkronizacija. Ušte nema naočari, ušte gleda se, gleda dete ovo bistro. Mlada. Prvi to će objao. Da. Evo kako izgledaše radioto. Ete ga tamo i Boris Palunovski, dzir na malce. Kaj se naođaše ona do MCM, tako? Ovo je pozadi MCM. Pozadi MCM. Ovo je Manhattan kafić, koji ne je veće kafić, nego je radio tuka, kad što gledam. Da, inače ostanati se seperinja to, to porano što bilo. Da, infrastruktura. I evo kakvi ova si se slučajni luge što se snimaju, ne slučajni toko? Slučajan den, drugari, ne je svatba, neka je žurka. Nešto specijalno, nego si je vtornik. Ama... Ovo je vtornik. Ovo je vtornik uradio. Ako nije vtornik, ono je četvrtok. Znači... Ego i Toni, Toni obožavaše da se snima na kamera. Ne, Toni i Toni vodeše to plisti. Vodeše. Toliko biše ambiciozen. I Viksa što bi rekao... Toni naglo kao... Se ispuka karijerata na ovo naše video. Ne, mnogo, da, mnogo zapna. Posle... U stvari da nas pravi nekoj sigurno interesni stvari. Primetuje... Dobro, staklo, gledaš radio. Ovo je najavnota špica, pijaše Toni, da, špica opreda, vlezeme u... Kako videše špicata? Pa sad nije mi tekne turn off the radio, pijaš me nešto tamo, gasi go radio to, tako ima... So ritam so, sve i aranžmanče... Muzika so skrećo i so nema šo, nema me, ništa nije ni faleše, ima me i da izvezuva me, ne za... Da. Zašto nima od džinglujite, sakav da čujem, nimaše to, mnogo šlaknati džinglujše od toga što ti ga praviš ti je... Šteta, ne mi ostana ništa. Ništa ne ostana. Ništa, sve otide. Tebe te pamti me vaka po široko od klimaktizerite, ako ne se lažem. Da, u video. Klimaktizerot ti je prvo to... Prvi sprat se kađuje, vi mnogo mi veše... I viseše tamo nešto so sakoto samo na jedna raka oblečen. Da, demek. I vika klimaktizero... Posle... Da, klimaktizer, što vi kažeš. Klimaktizer, veš. Vidim. Dečki, ti nesi visok tvoji plafonote spušteni. Takvi finte, to je legendarni moja betišek ima Viksa na trajama. Yes. Ipak Toni Tančevski, dobro. Da, se vrati me. E pa Toni je televizijski odlik. Gledaš on, a vidim, da, kamera, lepak. Ovo je vreme koga se pušeše u studio. Da. Sigde se pušeše. Nijema kaj ne se pušeše. Evo, momentot. Како почнуваме да водиме емисија? Еве го моментот со чашата што го кажав. Кога неам моментот кај што доаѓа газдата и менува микрофони и ги испитува на лице место. Дарко, ова си ти? Ова сум ја со косата, да. Ти знаеш ли, Даре, кога... Па да, знаеш коса. Да. Еве го моментот. Даре, бе. Со коса. Фацо една. Ти си бил само со дугачка, гледа е! Еве, како беше? Ти си бил чангунглата! Прва позади, шо е тоа календар? Та, некој бројот куќа нешто, мислам, така нема врска. Да. Нема врска со година. Уметност. Така. Со уметността. Вака водев на емисија, вака од публика изгледаше во... Во Sky Radio се беше во едно. Ово беше студио. Све отворено. Да, отворено. Јаш техничарот ти е на... Како докај тебе. Се слуша како менува тоа касети, ленти, дато и... Ако му крекор изпомага. Опа, джингл имаме, са джингл. Ова беше обид за деструкција. Додека водевме... Ова е првиот морфинг, у ствари. Обид за морфинг. А што сакам Тони да се гледа сега. И децата да му викаат... Тато, зашто правеше вака со устата? Тато! Не знам, сине... Страшно е у младост, ако ќе се избербати. А после, ујади буре, кој ќе ти ги сорта. Не, ова е компјутерски ефект. Да, ова е морфинг. Терминатор двојка. Обид за морф. Еве шо му правеа на Кире сега може да се види, техничаров, дека ние водиме емисија, Тони која држи
камерава му бараше вошки на кире. Е, верували ли не, е во тој момент. Значи нема вошки и тоа време не. Опа, Саундкрафт се има леве. Добри сте беле. Не, лоша ми се. Бехме при мене топ. Топ. Еве, имавме. Еве мачката. Еве ша. Ова е глушец од 90-ти. Тогаш глувците беа уствари во. Е, големи глувци. Ти имаше мачка. Златно време, убаво ги ранеа. У време од Тито уште имаше останато храна. Еве Пацов, уопште да, општински Пацов. И ги галевме. Е, ова е моментот сега, погледнете го, види како водеше Викса емисија. Вака се штитеше од клетви, да не му фрлате. Ова е, диме, да не те заклетва некој, опа, не фаќа, ој, стварно не фаќа. И не фаќа клетва. Не друго, не го пробал. Откривме дека со швајц апарат, апарат маска, да. Клетва не да фаќа. И ти да си земеш овде една и за гости значи, да им драги даваш. Гледаче, ако сакате да се заштитите од... клетви. Од клетви. Сега има и треба да апликации. Имате долга коса, да слушате Вајцник и да користите маска за заварување. Маска за замарување. Или да, да, или, да. Прибегнете кон... има апликација. А, добро, има апликација за антиклетва. Клетва.мк. Клетва.мк. А нямам се после да шлайфува, морам да го замрзам оце. Извини, Викс. Его, легендарното Sky Radio. И стварно убаво си поминувавме. Топ ни беше. Гляш дековите тие... Да, да, рафтот. Рафтот од бутик за фармерки. А, мајцата и... е у панталона. Со луфта да можат да се луфтираат, да се ладат, загревани, да може едно на друго да ги наредиш. Чудо, дека цело време не ви работе, а овде веќе имаш програма од... Ротман, спал, мал, леле, колку труеше од реклами. Да. Тоа пред да ги забрана цигарите да се рекламира. Да. Кај ги снима овие? Ги снима, а па да, добро. Не, не, забранија, ги забранија рекламите за цигари во... Така. Не само кај нас, у цел свет. Цигари не може да, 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 знам, знам. Ева. Еве како го чисти Майкл Джексон кога обеле. Да пред да се варикинизира. Ова е клоти. Ле, ле, ле. Да, ова е кедаждис. Летечки. MC Hammer. Тоа е чикорен. Ле, ле, ле. Ох, Тони, ох, Тони. Ле, ле, ох, Тони. Ојке, ми е сурови. Тони, ако го имаш мојот број, пушти ми SMS и кажи колку пари ќе ми префрлиш и да ја прекинам. Ќе не чека. Е, чека имам SMS. На паркинг со пиштол. Чекај, дали да, ај види дали дали пишал веќе. Што сте ме монтирале таму како да играм? Што вика? Не. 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 Спил. Спил, не гледам. Добро, фаќа на апликација. Нека спие. Утре на утрински вести. Со кафенце. Не вара да чекаме до попладне. Ќе си. Ти си се изненади. Што да правиме, он ни беше ептен, другар. Види, он ми е, да, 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 дружав ме ептен, а... Абе, ти операција на нос си правил, он имаше... Што вика Викса, нос, уши и ногти растат цел живот, и така тогаш мал ми беше. Не, тогаш е поголем. Сега си по-нормален. Сега по-добри се. Не, не, пацата му беше мала тогаш. Сега му е пораснат. Да. А не ли како растеш, така станеш фаца уст. Ти расте, а? Тоа се веќе години кога гардероба можевме да купиме од наши бутици. Лонза беше во подем. А го видеше пред Лонза? Не мораше да се... Да. Да, да, значи, да, не моравме да трчаме до Солун и до Трст. Тоест, да купиме. Имаше да, и кај нас носеа Лонза, бутик пирамида, Панда, Панда, Пирамида. Да, Уна, Уна, како беше. Така е. Уна, Мио да. Со... Некој били сомоцки патологи. Еве го джемперот од Лонза. Еве го джемперот. Ево е джемперот од Лонза. Ова е првата апликација серијски која се продаваше кај нас. Поздрав до вас е Лонза штета, тоа дјубрено му е упропасти фабриката. Денеска како старт? Светски бренд. Па ке беа 25. Стварно ке беше. Стварно култур. Невидено време. И вас е беше за тоа роден, стварно. Јогурт фармерки, они ги измислија. Абе, каква јакна су носила. Од Лонза, абе, да одиш... Сериозни пари. Како добар бренд, штета, штета, штета. А овде се веќе и со научари. А тука веќе... Почна. Почна. Без биоптер му се тука. Не, да. Ги носеше ради... Кој ќе бидам постар, ќе имам цигери да го навикнем носот. Си чешаше око? И пак Тони. И вак, преку ово. Пак, пак. Пак, пак. Не знам шо е со. Чекай да имам... Ова треба низ некој процес на дигитализација да се извади малце бојове, реставрејшн и така натаму. Тоа во имена, ја го и Борис Полновски. Ја го Борис Полновски, ти тикнуе на... Паун?
Kako ne? Znači, antena. Antena se je uštejena antena. Antena i Boris Paunovski. Vjerojatno i Sportov im go vozi cijelo vreme na Vembli. Ušteje Sonja Panda. Da. Da, troživotno. Sekoja decenija ti je životno. Dve decenije je dvoživotno. Se je troživotno. Troživotno. A, vidiš. Se dvo se trosit. Se dvo se trosit. А што ми е збирал, ака ќе најдеш? Зашто сите уши снимале големи, приметувате? Што е филмот? А? Ушиве, зашто не се вулкави? Обратно пропорционално со половите органи било. Дека се подмладуваме, сега не се смалуваат. Кога би старееле, би не растат? Не, не, растат ушите. До крај? Нос и уши растат. Да, знам, бенк ќе ти стане на крај, бенк е ово. Брат, поцка. Можеш ли да запишеш при Чарлз што ќе биде? Дамбо? Ле, ле. На 80 години. Чарлз, дој вама јакнава да закачам да не идам до предсоблје. Дај овде ка покри ми го Мерцедесов малце сенка да го фати. Е, Чарлз, това мисли. Ручки, прочуен диджей од Капиштец. И е го. Легендарниот Джаровски. Во тоа време имаше емисија после нас. Трајно жареча му беше цигарата. Цело време ја пуши исто. Трајно жареча. Да, од тогаш до денес ја нема смена тоа. Електронска трајно жареча. Да, не е мисли. Навлечаме некого на безлезен. Значи, ова е компјутерски додадена. А која е бујнава дама со црвена коса? Тоа беше првата радиска секретарка, ако го што знам, ама и организатор во некои други финти. Не знам што се правеше Марина. Толку немаш више материјал? Толку е, да. Види, има многу материјал. Само ова е одбрано на што може да се види. Има многу малку од тоа што може само да се чуе. Па стварно. А тоа што не може да се види, што е? Многу повеќе материјал кој што седи дома складиран, фино, сокриено, дочиве на едно што... Толку е компромитирачки? Па до негде и да, бевме млади, луди. За кого, за тебе? Па не, за мене, за сите бевме млади, луди, откачани. И... без врска. Добро, еве, раскажи што има таму, еве, пошто не покажуваме. Ако не фаќаш, имаш дечковци и девојки кои денес би се нервирале ако се видат заедно не они, него партнериве со некои финти. Имаш... луте, имавме лето на... Има снимано како се драпаат? Све, јаме, свашта. Значи, практикувавме да играме не лути се човече, ама со лутење, ама голи игравме не лути се човече. И тоа е снимено? Да, ама не смеја да биде парен број, него треба да биде непарен. Никој измислува сет. Не, сакам да видам кај ќе вози, кај ќе... Ја, нема кај да возам, ја тебе те чекам. Ве, късни си благо. Значи... имаме еден одбор, што не е за емитување, озбулно. Што има? Одбор? Да, тоа така, значи градиште. Па и градиште, ама и... Томе со Душекот? Не. Мали сме ние, тоа го фативме... Боле на трета плажа? Го има и Боле по видеата. Па мене, види... Само мене ме немате, кој ме врти? Не ме начекавте мене, никако. Ти со косата, дека и... Ми се криеше по кабини. Ја бев у кабина. Направо не можеш да го фатиш на изнадување. Вие многу шпартавте, ја бев по кабини. Да се лесно, да си има камера и чао. Да. Шо и друга? Значи, онака компромитирачки, онака влезено у соба, у шатор. Дечковци, девојки, вака, така, едно, друго. И зашо мислиш дека би било проблем тоа сега да излезе? Не е финта. Не разговаравме на таа тема, ако збориме на таа тема, се шо било у Скопје. Имам дома, значи, журка со Сашо Масевски, сестра му Ангела, тогаш се дружевме ние. И супер згодна риба беше Ангела. Журка, идеме на некоја журка, никого не знам. Снимката од таа журка е кај мене. Значи, тоа е 45 минути, луѓе од 80-ти... Не, бе! Уследната епизода, не. Абе, Джони, прво не знам кои се фаците. Знам само дека Бафтировски е таму. Се појавува. Пипи? Да. Малиот. Како он беше рокер тоа време или не? Појма немам шо беше. Само знам дека сите стоевме... Сите стоевме... Нема мене у кадар. Сите стојат у круг у една соба. Светло од некоја ламба. Тера некоја музика, Джоа Мити Фанк, и сите ова прават. И тоа е 45 минути. Јака му душа на комшијата. 45 минути.
kao makedonska televizija za nova godina, novogodišnja programa i ona publika na snimena. I siti u crno oblečeni, siti u crno oblečeni, ja posle darker sam bil, a elegantni, to je, svađaš oni po šminka, beja, vamo i tamo. I sakav, vikam, ej, super, kje go pušta moja emisija. Sediš, gledaš, čovječe, depresiven trans, ona kako Ice White Chap na Kubrick, ona ritualom za, sada čekaš kje se priziva nekoj ki izleze od tamo. Sorogo je... Čudno, ama znaš kakvi faci? Pazi, obično, znaš, luge se sega poslobodni. Кога идат на журки, ги гледаш насмејани со рацете овде. Да, па има овдека, да, камера и стварно. Овдека као на работа, вака. Тоа се се вака, по самиот од камерава, дене се по вообичаено. Ми имаш у фаца она поблиску. Да искарам. Е, вака. Да, испо. Ова раскара. Беше, ова беше фацата на забава. Смење, викање моце, не никако, никако. Никак. Што бил трикот, еве ти си малце по возрасен. Што е добро? Што е последица на ова што го збориш? Ништо, што ние нам искачањето ни беше како да идеме на работа. Така. Нам искачањето, забавата ни беше работа. Ние како да идеме работа, ние сериозни бевме. Овакви глупости керафеки како Тони Танчевски, не се случуваш. Па види се и ти, видите се, вие не се смеете. Да, да, вие сте да, све да, нешто, да. Праиш финти, ама не е тоа се како е, све тоа. Да, да, да. Знаеш колку сериозно тоа го бевме на... Сериозен финтаджи јас. Сега, од оваа Яко... дистанца, леле, колку било забавно. Знаеш како доаѓавме се, спремавме како што стариве наши стануваа са бајле и иде на работа, човеч. Ние стануваме у 6 да, да, поручек, да. У 7 вртиш телефони до 8, ако дуплекс однете и овако двојникот, и веќе у 8:30 си у Матиник, кај, добро, после дојдоа овие други кафечи. Јас не имаме реклама за Матиник, бевме мали и така влегавме директно во повозрастната шема. Шоу бизнесот. Па и шоу бизнесот. Така беше нека. Да, да, да. Кои радија ти ги испревртет во тоа време? Значи, од Sky Radio отидовме, нели... Sky Radio, во Антена работе на 4 години. Плюс, во Антена беше, стварно? Да, на почеток. И после пак се најдовме јас и ти во... Топ FM. Топ FM. Една многу добра Страшно, радио. Страшно, многу добра. Многу добра. Со Томе Гошевски беше продуцент сега во Афганистан. Гошев, да. Наш војник. Во Афганистан, не е војник, него е војник. Приватно лице, да. Да, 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 со нашиве. Со Дејан Билевски, со Јован, кој се вика Јохан. Јохан. А уствари Јован. Јован. Тоа Јохан. Јохан е... Кој вика му ово Јохан? Јован, бре. Јохан. Јохан. Е, шо риби има фатено на тоа. Не. На тоа х... Ај, ти не знаеш. Ти една буква... Замисли, ти знаеш како в пресврт му се Ти не знаеш. Ке беше денес. Ти не знаеш. Може, ке напишеш нешто паметно. Сакам да речам. Јован е дело тројката. И Брейк го растори радиото, затоа што овој беше главната звезда на радиото. Ја бев дневна програма секој ден. Дојде Брейкот, овој достоинствено го повика и овој достоинствено одби. Она рече, јас не го напуштам ова и која му тупна сума, ака не ја доврши реченицата и си отиде у Сити. Да. И отиде со Брейкот. И Јохан, после и јас си отидов, и се затвори рекла радиото. Дејан беше супер, ама имаше уште еден газда, тежок кондом. Се сеќаваш? Ми текнува. После ја правев проект на Club FM и на тоа. Тие лошите филмчиња и на 103-ка. 103-ка ја го терав паралелно прилично. Така што прилично возбудливо време беше. Вие, додека го правевте тоа, 93-та година, 103-ка, се случува Орсон Велс радио. Јово Брамсот доаѓа, вести, он ги читаше вестите на прва програма во 12 саат, на пладне. Со фантастичен глас. Денеска го има. И овдека Путица, она, сите собрани, Изи, Мали и така натаму. И му викат, сега читај. И ја вика, почитувани граѓани, денеска авионот на Пал Ер е соборен од авионите
пред да слета во Скопје е соборен од авионите на Југословенската народна армија. Во овој момент се одигрува тешка битка над небото, над Петровец, каде што авиони надлетуваат и го бомбардираат нашиот аеродром. Се очекува во секој момент дека авионите ќе надлетаат на Скопје. Ги алармираме граѓаните да останат смирени и да овакво. И официјалниот глас се тера Бранка тоа. Станковска ти вика пожар, па сигурно. И завршува. Почне музика класика. Дон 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 дон. Во овој момент ја вуваме дека нашите сили веќе се засолнети, се престроени на водно и очекуваат офанзива. Од генерал Јанковиќ стигнуваат нови сили на Српската, на Југословенската народна армија, ово, она, ваму и таму. За веќе првиот сат, пред радиото, на вратата, специјалци, полицајци, собрани, све, овакво. Не знам колку сати тераше програмата, стојат негде, мислам дека ги чува или изи или све, лентите се украдени. Има. Да, некој ги чува негде дома, некој ги чува дома и сите на распит полиција еден по еден. Е, ние хумор правевме, ние ово, она, Арно, ама... Не сум јас. Абе, ти со джандари во тоа време, ти... Плюс, сите си признам. Али, види се, сепак. Изи му беше тоа проектон, дете на Игор Иванов, директор на Македонско радио, лесно помина, иначе ќе не згрбаве од ќотек. Така да, пола од тие што беа вработени у 103-ка, беа деца на комуњари убутани таму, затоа што прва плата беше 500 марки, брат, за ништо праење, за ташак играње. Побелеле коса. Али, радио драмата беше, радио драмата, тоа ечеше, ја дам бе фукар пош 4, пуштам, вознемирени луѓе, па тоа се јавуваат. И стварно се направи една тешка драма. Мислам, не се повтори такво нешто. Значи, ја тогаш само што дојдови у вестници имаше и све. После Гисетска вестници ја ги става устот. Рече, супер, добро изгледа, така е, бунтовнички е. Одиме со вториот блок реклами, веднаш потоа да чуеме што се вашите инни планови. Ајде. Викса, стана легенда, ај на страна емисиите вака така со е банка, со комерцијална е банка, кај што успеа да мудриш ред, еден од редките кои успеа да мудри рекет на Хари Костов и на комерцијална банка и мизмак на пари. Стори, во суштина, они... Браво, брзо се трошат такви пари. Емисијата ти се викаше комерцијална е банка, така е. И овие ти дадоа пари за да се вика види, стопанска. Да не се вика комерцијална е банка. Да. Така беше? Компресирано, да. Не рекоа они некеме, туку дојда на културен начин да со пиштолите текне сами, ама малце по вака фраерски, дека сакаат да пуштат годишна реклама и дека не им се свига кампањата да се и прикинува па вие немате кампања кај нас. И како немаме нокината. Еве вака, значи не ќе ме сеја да се рекламираме таму веќе, туку сакаме овие три реклами да ги пуштате вие, ама година дена, и сеја тоа беа некои веројатно реклами кои што ги потикнавме да ги потикнавме да ни дадат годишна кампања, ама да емисијава го промени е бенкингот и станавме Балканска банка. И само што станавме Балканска банка, рик на Балканска банка. Толку требаше. Ова е сосема случајно и ова е веројатно кармички во однос на колку рекет требало? Земавте едно 20.000 годишно? Една година. Стигравме, спукавме два одмора и едно скијање. Вака укажано во... Да си жив и здрав. Во вакво. Во... Да си жив и здрав. Во поменување. Ма тоа не е кој знае што види. Не. Може ли да имам прилог да земам, например, Тутунска е банка? Или Стопанска, Битолска е банка? Банка, види, имаш опции добри, само треба да му текне на човек. Можем, например... Има... Raiffeisen. Raiffeisen не е банка. Не. Зашто не искачат на интернет? А зашто може Орка е банка? Банка. Орка е банка. Орка е банка, па тоа е голема мокра влажна е банка. Ако збориме за орки, за орки, такви. Приливаат мокри риби. Колкава риба е, у ствари, орка.
Kakva riba je orka? Strašna. Da, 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 da. Mnogo jaka. A, čekaj da vidim. Feng Shui akvarijum u koji plivat mokri ribi i ušte milion takve. Gi čuvaš li si to ovije? Da, to je mnogo dobra. To je znači mnogo ide reklama kaj mene u pomedju za nekoj restoran što si snimao. Da, me... vika, on, ne, ona vika da, da vika i on. Javi se na naši od svadben telefon i njego stavio svadben. Arno ama, reklamata je odlična i sjekogaš okolo Nova godina pravam po jedan hit za jedan restoran. Znaš što, Janko? Reklami ima mnogo i u stvari vjerojatno ostanova toa reklami. I detski pesni, i reklami, i emisiji. Тоа што вака се, ако ќе се свртам, ми се допаѓа дека сум правил некои интересни финти, сум си го правил кејфот. Тоа вака го препорачувам како тип кој има X години на оние кои има дупло помлаци од мене. Значи, правете си кејф и правете убаво да ви биде кој ќе ве викнат на гости. Очигледно дека имаш, имаш тој кликер за креативност, за Дарко знаеме. Он се покаже и како текстописец, и како аранжери, и музичари. Детска музика не е... неговата креативност. Ама ти некако скромно не сакаш да се пуштиш. Еве, кизбликнеш вака со некое кратко джинглче кое за некои 50 евра ќе го направиш 100 евра и така натаму, ама нешто посериозно не, не се нафаќаш да земеш сценарио некој поголемо, покрупно и така натаму. Кои ти се плановите? Не ли те чеша више? Па, немаш ли тој пори? Сега, дай, ја мислам дека има кај тебе потенцијал за пишување за малце посериозно, за не знам, радиодрама, ТВ драма, серија. Сега ќе ти кажам во најкратки црти. Пошто еднаш бев кај тебе, не знам кога беше, пред неколку гостувања, пошто си поминуваме сите. Пред неколку години. Пред неколку години и разговаравме и тогаш некако оставив некои муабети да останат такви како што ти ги кажуваш, односно да ја имаат, се нервираат луѓе кога не ти е баш точна сликата. Сега каде сакам да те поправам? Сликата како ме доживуваш? Може да изиритира некого и ти тикне кога не пцуе и мене и тебе тука во емисија. Баш ради тоа што не треба да се прекјутува тоа што не е вистина. Значи, јас цело време живеам со интересна мисла. Например, денес видов колбас и ми текна дека колбас се уствари колбас, викни го автобусот, дај го колбасот, колбас, колбас. Има везе муа, бе. И сега гледи, не некако има везе. Гледи, значи, се го прави, живота. А ова, да. Значи, ова е начин на живење. Тоа не нема везе муаветот. Имаш одбранен механизам кој одма исклучува и не кажеш да си играме. Не знам зошто. Така и прошли пут не кажеш да си играш. Ти текнува? Јас не кажеш да си играме. Да, не кажеш да си играме, а гли колко е добро и интересно. Кој е, например? Значи, дојди во мојот филм. Ага. Е, колбас. Добре. Кој друг збор? Мој си. Е, двој... Мој си е. Мој си е. Кажи еден збор. А? Ти викам, неќе да си игра. Не, не, сакам да си играм. Ајде, ајде, кажи ми збор што има две значења. Универзум. Коса. Што е коса? Што е коса? Коса е црта, коса е коса, коса е за коса. А коса како, како правец? Како сакаш ти? Феноменално. Коса како... Или... Сакаш ти збор со повеќе значења. Коса... Коса како... Коса како... Да. Добро. Вселена. Каква вселена? Епа, ева вака, глеј, сега вселена ти е... кога ќе дојдат некои со куфери. Зашто се вика вселена и од кај сме вселени? Ама ова го правиш кога е ладно, кога не знаеш што да правиш. Значи, ова си го правиш, ова е не можам интер... да побегнам. Која емисија да трае на три сава, или да? Рутерот не работи. Значи, не, знаеш што сега да ти кажам? Дека... Тоа е тој внатрешен диалог креативен па, твој со кој си играш. Тој е внатрешен диалог и така. Тој некогаш ама, можеш да го продадеш. Ама тој тоа не го кажува. Ја затоа не влегувам. Ама та приказна, тоа глед, приказна, глед. Он не сака да ја раскаже. Уште смета дека... Може и не е време. Да, па не, веројатно... Да, еднаш ја испушти, ако го најде некој тој фокус, ќе ја дознае целата вистина за него. Ма не, види, тоа не е тајна. Али, јас завчера, не е тајна. Завчера бев дел од Златна рибка. Сте чуле која е фундација? Да, беше. Златна рибка. Е, браво. Јас и Живкица правевме аукција. Никогаш не сум правил, ама не можев да ги одбијам, бидејќи Златна рибка исполнува желби, нема беше, шанси. Беше девојчето што ја води Златна рибка пред да се породи. Деспина. Деспина беше тука гостин. Да и помогна малце за да се анимира, затоа што некои личности од музичкиот свет, популарни,
децата замолени, значи деца во терминална фаза, да речеме. Кој... Тоа се жители или на во... онкологија, на клинички, на универзитетска живот, клиника за деца, тамо живеат. И вика, донеси ми ја таа пејачка, еве, и овие желбатки ја остварат, ја имав, прикажував на едно дете мота. Таа се јавува, вика, може ли да дојде? Мајка и вика на таа пејачка, вика, не, не, вика, многу ја има во јавност, по-добро да се тргне. И после ја гледаш дролјата со танга на 300 други места. Мислам, такви одвратни гнасоти. Ме молеше да не објавам за кого се работи. Тоа е едно тречеразродно симпатично дролјиче наше, кое ни пее, ни квалитети, али изгледа росписки, така, и го дига на многу мина. Ама човек нула, гнида. Вака. Така, така. Ја, а Златна рибка е феноменална. Ти честитам што отиде на тоа. И, не, Златна рибка не контактираше. Ама ти можеш многу добро да го разбереш да, тој филм. Како ретко кој. Токму така. Тоа сакам да им кажам. Имаше луѓе кои беа дојдени, беа земале 8 уметници. Ти раскажала сигурно со кого се работуваат. Уметници ве даваат дела. Малце по богати луѓе или луѓе кои се богати во духовна добро. Смисла. Кај се дешава ова? О, се случи у Холидин, завчера. Добро. И како помина? Помина фантастично во однос на тоа што Деспина, знаеш, имаше мали очекувања дали ќе биде, нема да биде, го надмина очекуваното за два пати. Браво. Во однос на ова и сега ќе има подароци за деца кои уствари добиваат порака дека тие деца им е феноменално досадно и се тепаат со нешто што ние го зиваме здраво за готово. Деца болни од рак, кои ден... се на хемотерапија, некои се она им се последен да, момент лежи, некои имаат надеж и да им се направи една последна работа. Да, но си веруваат во чуда, кога ќе им се случи чудо, да. И кога стварно ќе дое, сите знаеме што е идол, особено па на нивна возраст. И кога ќе ти дое идол таму и ти прави муавет, ама е, Дарко, како Дарко си посилен. Деца работи веќе две децени. Така, 16 години. 16 години. Ја имаше супер звезда, па ја прекина, сега ја враќа. Што се случува? Суперзвезда е многу интересен проект. Уште сами од почеток, кога почнав да правам Суперзвезда, тоа беше во 1997 година, работи е трнаа некако низбрда. И некако тоа најави едно бурно и драматично понатаму одвивање на сите работи околу Суперзвезда. Првите тие две години додека подготував, многу луѓе можеа, не ќе да ми помогнат. Никој не веруваше дека еден таков проект ќе успее. 99-та година. Ти кај Бранко Црвенковски дом. Прв пат се, не. Со деца, да. Сум неол такви помош. Као Бранко Коцкица беше тоа. Да. Не, беше у председател. Сега ќе ви кажам. Концептот за Суперзвезда, де факто, е превземен од Бранко Коцкица емисиите што се праја во РТС Београд. Фала Богу. Само за да не го копираме скрос истиот тој концепт, за да го додадеме малца, го прошириме. Да биде нов. Во првите емисии, значи, имавме и анкети, одевме кај деца дома на гости, ја проширивме емисијата со наградни игри и слично. И за да се разликуваме и да бидеме поинакви, воведовме и музички дел, односно имавме собствена продукција, собствени песни. Па цел фестивал прерасна тоа. Првата година песните ги снимав, ги молев да ми дозволат во универзална сала да го користам делот позади сцената. Да. За да не им влеземе, да не им извалкаме, да не им растуриме, да не расипеме. Имаше некои практикабли, искористивме, измонтиравме една сцена. Штампавме некои постери, ги лепевме, ги закачувавме, правевме некои позадини за ефтини пари да успееме да направиме нешто и така првата сезона на Суперзвезда старта. И емисијата предизвика таков ефект. Секој ден се поголем и поголем беше бројот на луѓе кои што стануваа фанови на Суперзвезда и поголем број на родители кои се јавуваа и прашуваа како може моето дете со песничка да учествува во некоја од наредните емисии. Ама ти правиш и добри песни, бе. И така во 2000, да, остана многу од песните, остана хитови и си растат деца со нив. И еве и ден денес кога го кликнете и пишете Суперзвезда, неколкуте од првите песни кои што излагаат не се мои, него се песни на татко ми. Еве, првпат јавно ќе кажам, нека Драгане, тој што ги напиша најголемите хитови. Драган, добар ли? Драгане, супер. Поздрави го. Благодарам, супер. Кажи ми, што имаш планови? Така, Суперзвезда на неколку пати трнуваше и застануваше. Трнуваше и застануваше. Како што кажав, тие двете години кои што ја подготував, беа страшно драматични, така и продолжи Суперзвезда ни сите овие години. Со многу маки обстана тој проект. Може би за гледачите едноставно е да вклучат телевизор да гледаат. Па да коментираат било вакво, било такво, било убаво или не. За мене, едноставно морам да кажам дека коса ми побелел Суперзвезда, ама многу сум среќен и задоволен дека од една страна
сите тие проблеми ме истрошија на еден начин, но од друга страна ги полнев батериите преку децата. Ја вистински сакам да работам со деца. Ја Суперзвезда ја направи затоа што сакам да го работам тоа. Во Суперзвезда се најдов себе си и како композитор, и како водител, и како организатор. Една од способностите што имаме да организирам работа. И затоа сакав. А најмногу од се, мерак и кејф ми беше да работам со дечиња. И бев истраен во идејата и драго ми е што успеав. И едноставно, љубовта кон децата што ја имам јас и љубовта кој они ми ја даваат, направи да обставам сите овие години. 2001 година, прв пат, Суперзвезда бев приморан да ја згаснам на изнесен период од 3 години, бидејќи почна граѓанската војна. Тоа време, таман го направихме првиот фестивал, купивме нова опрема, камери, монтажи, чуда, све. Почнавме со Суперзвезда во... Продукција своја? Продукција наша во... Ко продукција со А1, имав добар дел на техника кај мене. 90% беше А1, со 10% учествував ја како техника, само сепак имав некаква инвестиција во тој момент. И на 29 и 30 декември 2000 година го снијаме фестивалот, веќе март кога беше, почна граѓанската војна во 2001 година. И Суперзвезда апсолутно се изгуби интересот, нити родители доаѓа, нити деца доаѓа, нити беше нешто што некој би седнал би го гледал. Луѓе обаја аптерите ни со вести, ке останем или живи, ке се случили нешто, ке дојат ли, ке не запалат, ке не избркат. Нели, по оние случувања што беа предходно во Србија, во Хрватска, во Босна, народот со оправдано си се плашеше. Рипни год периодов. Ја вративме во Колосек, ја вративме во 2004 година, некако ја ставивме пак на шини и продолживме од 2005, успешно работевме до 2014. 2014 го направи последниот фестивал, ама веќе се променија начините на кои што се одвиваше бизнисот тогаш и сега. Па веќе дојде и конкуренција со ова детска Евровизија, дојде овие малите звездички и све. Не зборам за конкурентите. Секоја чест мора да ги има и ја сакам што е можна повеќе конкуренција. Се променија медиумите, се променија интересите кај спонзорите, кај фирмите. Порано бевме 4 телевизии. Сител, Канал 5, А1 и Телма. Сега има 200 телевизии. Моето дете додека дојде, не знам, до било која, до Алфа, до Сител, треба поминени с Cartoon Network, Бумеранг, една, друга, трета, пета, Discovery, National Geographic. Да, тоа е ново. Понатака, интернетот си го завзема својот колач. Исто така взема огромен дел од рекламите кои што се емитуваат. Човек што се емитува на интернет директно таргетира публика што го интересира. Децата се исклучени од Facebook и не се баш тука во таа некоја група и Суперзвезда остана без можност за своја веб страна да се развива некако на тој начин и откако почна да се губи интересот од спонзорите, откако тие се префрлија да се рекламираат по други медиуми, не беше возможно еден таков голем проект да обстане. И затоа бев приморан да го прекинам, го искористив тој период малку да одморам, беше да го преструктурирам. Да. Го водеше? Го водев Макфест 2 години и сега еве дефинитивно прв пат вака најавувам Суперзвезда ќе продолжи. Многу скоро. Не сакам да откривам на кој медиум. Добро. Ќе оди многу убав, многу силен медиум. Зошто и... не можеш да откриеш? Па ќе се види, ќе се види многу наскоро. Суперзвезда значи продолжува во делумно измената форма од она што беше порано. Промената е во тоа што нема да се задржи формата на фестивалот онака каква што беше. Сум приморан да го исклучам на моје големо незадоволство. Но ако во иднина постојат повторно прилики и услови, би го вратил фестивалот. Сега за сега Суперзвезда се продолжува со старите песни. Направивме некаде повеќе од 600 песни. Имаме ни сите овие 15-ти на години. 600 песни имаме ни овие сите... Това е респект, човек. Сите овие години на назад. Ова, зварно. 10% се хитови... Добро, момци. Завршиме работа. Да, имаме хитови, да. Да, да, да. За кратко време продолжуваме и... Значи, ќе ми биде особено драго што ќе можам да се вратам во филмот во кој што јас припадам. А вие двајца нешто заедно да работите? И сега ќе правиме нешто интересно. Сега ќе правиме, ќе ушириме бизнисот на интернет. Нема да ми кажете, ќе правиме, не. Пак нема да ми кажете. Не, вака ќе го правиме. Значи, ја експериментирам... Мисли, мене некако... Мисли, ја да заврши у 12 саат по закон за радиодифузија. Добра, колко е саат? Помина. Добро. Помина? Пети глини. Да ги поздравиме. Ќе се гледаме на најинтересниот медиум, односно интернет, и ќе правиме многу интересни филми. Ја сега веќе влегов во model.mk, тоа е една телевизија интернет која што се занимава со убави работи. Ова е нов муабет од прошло нело и некев да ве оптеретувам, пошто не сме се видели одамна, ама тој муабет ќе
ми го окупира времето и ќе ми биде интересен да го правам, ќе бидеш и ти инволвиран и интересно. Со него ќе правиме интересни видеа, ама би ти кажал поише која би знаеле ја и он, али не знаеме, али ќе правиме нешто. Ништо. Викса ќе биде главен, ќе го продуцирам, ќе направиме нешто. Одјавиме, па ќе видиме што ќе биде. Значи, додека не се видиме повторно на било кој медиум, дури и во печатена видео форма, сакам да ве поздравам. Знаете дека сте згодна публика, Јанко ќе го видите пак утре, а ние ќе се видиме во некоја друга прилика. Ова множина, говорам во мое име, во име на Мјалковски и на сите добри деца кои од Мјалков, И на сите згодни луѓе кои се покрај сител. Имајте добра ноќ, ако сонувате, убав сон. Ако правите нешто друго, правите трето. До гледање. До си живи, здраво. Поздрав, поздрав сите. Чао.